Штипската градежна компанија Бетон ги продава акциите во млекарницата Здравје Радово купени во декември лани. За 49% од уделите во млекарницата Бетон вложи 6 милиони евра. Одлуката за продажба на 49% од уделите во млекарницата треба да ја донесат акционерите на акционерското собрание, кое сѐ уште не се знае кога ќе се одржи. Според информацијата која Бетон Штип ја објави на македонската берза, акционерите треба да ја одобрат продажбата на уделите, што претставуваат 49% од основната главнина на Друштвото за производство млекара Здравје, за вкупна цена која не може да биде пониска од 6 милиони евра. Наведената сделка на износот од 6 милиони евра е 34,5% од книговодствената вредност на друштвото по последната ревидирана завршна сметка. Рок за продажба на уделите според одлуката која треба да ја донесе собранието на акционери е 31 декември 2017. Во акционерската структура на Бетон Штип има четири големи акционери, од кои најголем е штипската компанија Езимит, која поседува 23,3% од акциите со право на глас. Потоа Тим Доо градежно друштво, Орка Холдинг и Ексико, сите од Скопје, кои имаат по 19,5. Во акционерската структура има уште 97 домашни физички лица кои поседуваат 14,18% од акциите.